Волкот на провладините кои вообичаено се прилично бучни кога е во прашање дури и необичен сомнеж за бениген скандал или афера, говори многу гласно за тишината во која со нивна лична асистенција се живее во малигно, глуво доба. Ама не смее да им се забележи дека барем се обидуваат да не ги доближат таквите на кои им служиме за пример. Македонија во Амазон. Село насред џунглата се вика исто како и нашата држава. Така е создадена Амазонската Македонија. А во нашата Македонија? Почитувани граѓани, Бог да чу. Во нашата џунгла, онаа на асфалтот, се стркала приказна која по ништо немаше да се разликува од вообичаените, ако незиниот јунак не ги покажа двете лица на тие што владеат со неа. Наканоста и стравот од одговорност, тие психолошки карактеристики кои како бумеранг им се враќаат на оние што ги проповедаа. 1, 2, 3, раз, два, три. Не се плашете од носење на одлуки. Ајде за нова година. И не бегајте од одговорност. Бог да чу. Шапилографот на историјата трудолюбиво ги копира зборовите чија содржајност и намена безпрекорно е вградена во политичката азбука на сегашноста. Незината фуснота со масни букви се реферира на извор кој непогрешливо ја погодил темата. Наместо да прават проекти, да спроведуваат реформи и да градат објекти, си градеа приватни луксузни куќи. Ајде за нова година. Нивните деца возеа бесни автомобили. Тоа се тие деца во чии развој толку многу се инвестираше и покрај јасните показатели дека нема да успеат да пораснат. Но само поради тоа што политичката хипофиза од која ги црпат хормоните не лачи за раст, туку за крајна сервилност. Сведоци сме дека во последно време добиваат младите и мощни сериозни државни функции кои ги носат со својата одговорност и квалитетот на работа се носат на исто ниво како и со сениорите. Нивото на вистина е исто и младите безпоговорно треба да ги следат образците на однесување наметнати од поискусните партиски колеги, како оној на директорот на комуналното во Крива Паланка. Со пари од граѓаните тој купувал пегла за коса, фен, душеци. Бог да чу. Ако се одземе душекот кој може би му бил потребен, чуму му биле на директорот апарати за фризерај, кога очигледно му недостига главниот атрибут за нејзино обликување, освен ако не мислел да ја исправи, пеглајки ја сметката на Крива Паланка. Ова е податокот кој најдобро говори што работи ВМРО ДПМН. Ние ќе продолжиме да создаваме и градиме за доброто на младиот човек во нашата држава. И нема никој да не похолеба, ниту обесхрабри во тоа. И на крајот, во рамки на доследно негуваниот демохристијански стил. Почитувани граѓани, Бог да чу. Ово израз на верничка желба, нешто да не се случи, во својата празнословна форма, освен со чување, завршува и со бранење. Па може би и поради недовршеноста, тоа за жал и се случи.